Најдобриот млад научник на во Република Македонија кој што ја доби наградата од председателот на државата Ѓорги Иванов за 2014 година, денеска имаше предавање на Универзитетот Гоце Делчев пред студентите на Електротехничкиот факултет, а приликата беше искористена и за средба со ректорот на Универзитетот Гоце Делчев, професор доктор Блажо Боев. Слушаме какви се впечатоците и на ректорот Боев, исто така и на најдобриот млад научник за 2014. Праксата е исклучително добар потек што се прави од страна на председателот на државата во поглед на тоа да се младите научници добиваат некои обществени признанија кои се исклучително важни за нас како држава и секако за нашето високо образование и она што значи да кажеме наука во државата. И мислам дека таквите моменти треба да се продолжуваат и понатаму во насока на тоа да тие знаат и да тие почувствуваат дека оваа држава води сметка за нив и дека ни се потребни во оваа држава. Бидејќи во крајна линија, ако тие недобрите не останат на универзитетите и тие недобрите не останат во државата, развојот на науката и на високото образование не дека нема да биде добар, ќе биде, меѓутоа ќе биде, знаете, скратен за некои лица и за некои, да кажеме, млади генерации, млади научници, млади професори, што може да придонесе многу во развојот на таа сфера, бидејќи не треба да забораиме дека универзитетите ќе останат на нив, нема да останат на постарите. Универзитетите се на студентите, на тие помладите, на тие припаѓаат на нив. Затоа е важно да ваквите акции понатаму се подржуваат и да бидат до крајни граници изведени во општеството да можат нашите млади научници, нашите студенти кои имаат исклучителни постигнувања во делот на образованието и во науката да си го најдат место на нашите универзитети. За вас како човек кој што целиот свој живот го посветувате практично на науката, што значи средбата со млади луѓе кои ќе видите дека се посветуваат токму на научната дејност? Па јас имам особена чест да колегата од Електротехничкиот факултет биде гостин на Универзитетот Гоце Делчев во Штип и да види што тоа ние правиме и што работиме и да понесе некој искуство и од овде, кај бидејќи тој студира на другиот универзитет, на постариот универзитет, во секој случај поетаблираниот универзитет и тука не можеме ние да смениме ништо во времето што се случува. Тоа времето само ќе покаже како се одвиваат работите во сегментот на високо образование и мисламе добра прилика да дојде кај нас колегата да види што правиме, да ние го видиме него, да се запознаеме, да кажеме нашите намери, да и каже неговите намери. Ние како универзитет сме отворени и доколку се укаже првата прилика, има отворена покана да влезе на овој универзитет, да се вработи на универзитет. Ние не бегаме од тоа да младите луѓе ги примиме во универзитетот и ние сме отворена установа за сите млади кои сакаат да се развиваат во насока на доброто на државата и на доброто на овој народ. Данијел, за тебе предавањето заврши пред студентите електротехничкиот и кажа што е значењето на наградата, дека многу значено. Што значи, што значат вакви зборови од ректорот на универзитетот Гоце Делчев, човек кој што долги години е во високото образование и во науката? Во секој случај голема чест ми е да примам наградата прво, а и зборовите од ректорот што ги примим, за да продолжам да работам во мојата област, во мојата научна истражувачка дејност и да продолжам со резултатите што ги постигнув до сега, барем. Прв пат си на Универзитетот Гоце Делчев? Прв пат сум на Универзитетот Гоце Делчев, ми се допаѓа, одлично е уреден, приемот ми се допадна од деканката на Електротехничкиот факултет и од ректорот, секако. Како помина предавањето? Предавањето помина одлично и имаше доволно посетеност, имаше неколку прашања од публиката. Така. Се прашав и на самото предавање и сега уште малку околу употребата на она што се научните достигнувања, посебно она што ти го работиш. Дали веќе има интерес за твоите трудови да се прилагодат и во Македонија и надвор од неа? Значи работиме на области кои што се hot topic во светот, во областите на телекомуникација и во областите на бежични мобилни мрежи. Процесот на стигање до финален продукт е малку комплициран. Веќе имаме нешто што е блиску до финален продукт, една патент апликација која што беше публикувана лани. Таа апликација беше за локализација на повеќе извори на сигнал врз база на приемното ниво на сигналот. Што како млад човек може да препорачаш на студентите кои што евентуално сакаат да влезат во овие води и да се докажуваат во науката? Прво да се насочат таму каде што сакаат да се насочат, да продолжат, да го надградуваат своето знаење постојано и да би им порачал да се занимаваат со наука, затоа што е исклучителна дејност.